Здружението за македонско-турско пријателство од Битола во соработка со Средното општинско земјоделско училиште „Кузман Шапкарев“ и спортската школа во рамки на училиштето го одбележаа 19 мај, Денот на спортот и млади во Република Турција. Настанот се одбележува долги години. Во Република Турција го воспоставил Кемал Ататурк и е поврзан со неговиот роден ден. Значи, акцијата е заедно со учениците од земјоделското и од спортската академија и тука се изложени дел од активностите, значи флаери исто се делат како промоција на училиштето и на смеровите. Училиштето е дел од настанот како можност за промоција на спортската академија. Во овој настан се пронаоѓаме поради присуството на спортската академија во нашето училиште и ја искористивме приликата да направиме промоција и на нашето училиште, на Средно земјоделско. Посебно сега пред уписите кои што следуваат во јуни, сакавме граѓаните и учениците од нашата општина поблиску да се запознаат со смеровите кои што ги нуди нашето училиште за упис, кои што сметаме дека во денешно време се доста атрактивни. Средношколците втора генерација задоволни од условите во кои посетуваат настава. Практичниот дел го извршуваме во просторите од земјоделското училиште, психомоторичкиот дел имаме нова спортска сала, тука работиме психомоторички вежби, добро се развиваме, а теоретскиот дел имаме организиран превоз до вештачкото игралиште и таму тренираме. Имено овој настан е основан од познатиот Мустафа Кемал Ататурк по повод неговиот роден ден.